Dobro, Dardan, se slušame? Da, se slušame? Se gledame? Da, možeme da odime u programa, samo malko pogore i podispravi se. Ete, taka. Почитувани слушатели, денес на Македонската радиопрограма 3.3 пати Z вечерва или денес ќе водиме разговор со познатиот македонски активист од Република Македонија и самостоен истражувач, потоа дипломиран правник и член на македонскиот манифест, тоа е господинот Дардан Венецки. Дардан, добар ден, добре дојавте на Македонската радиопрограма. Добар ден и добро најдов. Поздрав и до тебе и до сите македонци и македонки кои не следат. Така, малце кон средината гледајте со лицето да видите. А уште малку, ете така. Ви благодарам многу. Драго ми е што ве имам вас. Вие сте еден од добрите или најдобрите познавачи на историјата на македонскиот народ, а и пак и добар критичар на сегашната состојба во Република Македонија, од она ние што очекуваме, односно македонскиот народ што очекува, тоа не го добиваме од, односно народот, како што велат, или вие, како што велите, не го добиваме од владата и опозицијата. Меѓутоа, за тоа малку покасно, најнапред се сакам да ве прашам за 11. октомври, бидејќи имаме заедничка историја со Бугарија и 23. октомври. Како помина овие два празника во Македонија? Пред да предам на прашањето, благодарам на честа што ми ја укажате. Се надевам ќе го задржиме вниманието на оние што не следат. Ицо, морам веднаш да ти кажам дека како македонец, како човек, сум понижен. Ќе прашате зашто? Затоа што овие датуми и денот на ВМРО и 11. октомври, ден на антифашистичката борба, за нас поминаа срамно и понижувачки. Не го слушнавме името Македонија, македонци, не го слушнавме името антифашистичка борба, не слушнавме дека внатрешната македонска револуционерна организација е основана за ослободување на Македонија и носење на честит основај на своја собствена македонска држава. Ние со бугарите имаме заедничка историја само од 41 година до 44, кога бевме под нивна окупација. Тие тука дојдоа како окупатори. Изворните документи, кои ден денеска секој може да ги види во куќата на Холокаустот во Скопје, во музеот на Холокаустот, што го изградија евреите, се разбира, со сцрна помош и на македонскиот народ, ќе ги видат документите и наредбите за окупација на земјата. Бугарите овде не дојдоа како администратори. Ако беа администратори или ослободители, како што тие сакаат да се наречат, тогаш немаше да дојдат со илјадничка војска, со илјадници полицајци, службеници, администратори. Тоа не се прави во земја каде што дојдоа како администратор. Тие дојдоа како окупатори, како асимилатори. Насилно да го променат името, идентитетот на македонскиот народ. Затоа јас се срамам на овој ден, на 11. октомври и на 23. да се извртуваат македонските народни песни, да не се изведува химната до крај, да не се спомне името Македонија, за мене е понижување. Чин на предавство на македонскиот народ и на вековните идеали за своја... Камерата, ве молам, наместете, а камерата? Е така, да ви се гледа граватата. Ајде. Да, продолжете, така, да. Па мислам, за ова е илузорно да се зборува и то, тоа е срамен чин. Ова да го, не би го направил ни најголемиот душман на својот народ. За жал, ние имаме власт инсталирана во Македонија уште од 43-та година со доаѓањето на Светозар Вукманович Темпо, па на Крагујевачката школа, па инсталациите во
во науката, инсталациите, во политиката, од 91 година и во политичките партии кои што работат на самоуништување на македонскиот народ, но за тоа ми се чини ке зборуваме подосна. Се надевам дека кога и тога ке се ја вратиме државата и овие светли датуми, најсветли датуми во македонската историја, ке ги славиме онака како што доликува на македонскиот народ. Уште еднаш, бидејќи спомнавте, ни еден од политичарите не спомна Македонија, македонски народ, окупација, фашизам, нацизам? Нека ми простат, но јас не слушам. Очигледно се на линијата на бугарската политика, сите се оддадени на само една единствена цел да се отвори патот кон Европската унија. Во НАТО влеговме, во таа срамна воено-злосторничка организација, за јас сум противник на влегување во такви воени сојузи, меѓутоа не сум противник за влез во Европската унија, но сум противник да ми се нуди бесперспективно само Европска унија и некој. Јас вакава Европска унија, фашизоидна, геноцидна, која што ги подржува сите фашизоидни и асимилаторски барања и политики на соседите, не сакам. Кога таа Европа ќе се демократизира, кога ќе обезбеди услови на равноправност, не само да и ние членките однатре, кои што имаме аспирации кон Европа, да бидеме равноправни со они однатре, да не можат да не условуваат и оценуваат. Затоа што тоа е спротивно на темелните принципи на Обединетите нации, на повелбата, универзалната декларација, конвенцијата за човекови права. Тоа е испод достоинство да се разговара со некој кој што те оценува, да подпишуваш документи, договори, протоколи, преговарачки рамки кои не се во склад со копенхашките критериуми и кои се спротивни на основните принципи на меѓународното право, на еднаквост, равноправност, суверенитет, реципроцитет во односите. Ние тоа денес го немаме. За жал, нашава политика е устречена и на сите учени од нашите соседи подлегнува, премолчува. Затоа и не смеат да спомнат окупација. Затоа не смеат да спомнат Македонија. Не само сега за 23. октомври и 11. октомври, со години наназад од кој додена ова антимакедонска власт, насилно инсталирана со изборен маркетинг, и постизборен маркетинг, ние не сме слушнале Македонија и македонци. Оваа земја, нашата земја, таа земја и така натака. За мене е тоа срамно, за мене тоа е велепредавство. Граѓаните? Граѓаните, и морам да кажам единствено, во оваа ситуација се граѓаните на висина, меѓутоа, за жал... Не, зборот ми беше, никој не употребува македонски народ и нација, току граѓаните. Да, во тој смисол, да. Погрешно ве разбрав. Граѓаните, нашата земја, нашиот народ, овој народ, оваа земја, то е срамно што се прави. То е срамно. И просто, кога ќе ме прашаат некој, пошто јас сум раснет и работел во Југославија, имам пријатели низ цела паранешна Југославија, кои ќе ми се јават, кои ќе ме прашаат, Страм ми е да им кажам што овде се случува. Да имаш ти политичари без никакво национално македонско чувство, без никаква почит кон историското и културното наследство, без никаков почит кон илјадниците жртви што македонскиот народ ги даде за да дојде до ова што денес го имаме, тоа е повеќе од понижувачки. Освен велепредавство, друг збор нема. Добро, тоа зборуваме за владата од СДСМ и оние од ДУИ. Нели тие од ДУИ беа режимиск, не беа во владата на Груевски, пак од каде излегуваат тие да бидат сега европјани, зелена партија, а од друга страна еве барат сега промена на во односно на уставот да се избришо на 20% и да влезат во уставот при отворањето сега со што ќе го направат тоа уште едно
не знам тоа е вашиот став каков е, што ќе го направат тоа во собранието. Често пати, сакам да направите дистинкција, бидејќи често пати реагираат некои од моите слушатели, па и од Република Македонија, велат, зошто СДС не е напаѓате? Зошто ве вие не е напаѓате СДС? Вчера читав, имавте коментар за председателот на ВМРО ДПМН Мицковски. Па види, не да не го напаѓам СДС. СДС, сум кажал и ќе повторам, да е ненародна партија, антимакедонска. Сето незино делување од трансформацијата од сојузот на комунисти во СДС, све што направиле спротивно на интересите на македонскиот народ. Од она срамна од приватизација, кога сиот општествен капитал отиде во рацете на приватници во бесценије, од промена на уставот, од промена на знамето, од промена на името, еве сега распродажба на историческото и културното наследство, распродажба на идентитетот и јазикот, се што донесува одбити се антимакедонски, антицивилизацијски. За нив не треба да се троши збор, за нив само треба да се урнат од власт и кога ќе се ја вратиме државата да се изнесат пред судот на правдата и да завршат таму кај што им е местото, во Идризово, на друго место нема. А дали се на ниво, дали се на ниво како опозиција ВМРО ДПМН? Дали сте за сега, ќе предам, ме праша, претходно би сакал да кажам за улогата на таму тој. Ве молам камерата, гледајте малку во камерата да сте на средина. Дали се вред? Да, во ред, ама вие можете да гледате, се гледате сами. Добро, вред е, и со малку темава ми е, ме погодува, ме возбудува. Да. Револтиран сум премногу, ќе ме разбереш. Прости ме, ама јас морам да водам, прости ми, јас морам да водам сметка и на тоа. Да си ми жив и здрав, ти благодара. Значи, дуј си работи за својата агента, не работи за македонската, си работи за албанската кауза. Ја нив ги разбирам. Тие се поддржани од надвор и работат за својата агента. Замерам на наши визмекери, што тоа им го дозволува. Гледате, тие преземаат целата власт, повеќе од половина влада, повеќе од половина од јавните предпријатија. Морам, за жал, да кажам нешто, како имам впечаток дека се повторува состојбата од 41 и 44, кога Бугарија и Албанија беа во коалиција и ја делеа Македонија. Ми се чини дека сега се повторува таа слика. Барањата за внес на албанците во уставот како државотворен и равноправен народ и равноправен да биде македонскиот и албанскиот јазик не е ништо друго, туку заокружување на тиранската платформа и федерализација. Зошто им е нив потребна федерализацијата? Тие 2001 година со оружје се крена, атакува на македонската, го подпиша рамковниот договор. Меѓутоа, нивната крајна цел е федерација. Зашто им е потребна федерацијата? Затоа што без тоа не можат легално да ја распарчат Македонија и да ја поделат со Бугарија, како што се првичните намери и првичните договори. Гледате колку блиски се бугарите и албанците, колку блиску соработуваат. Веќе работат на тоа да се избрише македонското малцинство во Албанија, а нашите сограѓани македонци, им се нашите браќа македонци во Албанија да станат бугари. Меѓутоа, тоа е договор кој што се реализира со сесадна поддршка на Вавилонската блудница, која што не парчи од пантивек. Тој процес не е започнат од 13-та година, како што сите ние мислиме, кога, односно 12-та, кога не парчаја на терен и 13-та година на маса во Букурешт. Тој процес започнат со затварањето на Охридската архиепископија во 18-тиот век, затворници и другите цркви, односно забранети, за потоа една по една да бидат пуштени, но не и македонската. Имајќи го предвид милец системот и пописите по тој систем вршени, според црковната припадност и националната припадност, у која црква идеш, таа припадност се запишува. Сите пописи така се правени.
им беше дадено правото на нашите соседи, преку црквите, преку грчката, бугарската и српската, да отвараат црковни училишта и асимилацијата да иде преку нив. Тоа и се правеше. Тоа служеше како основ 12-та година да не парчат на терена, 13-та година на маса во Букурешт. Значи, денес, за жал, албанците само се машата на Вавилонската блудница, кои што однатер треба да гуджат клинот, а однатвор измекарите на блудницата се нашите соседи, грците и бугарите. Знаете што ни направива со преспанскиот договор, погубен, за жал, прифатен. Добро, не се само тие виновни, ако не беше Зоран Заев со владата, тоа немаше да се подпиши таму и они 8 души и предавници од ВМРО ДПМН. Се сложувам. Тоа е токму така, немаше да се подпише. Меѓутоа треба да се каже една работа. Дека преспанскиот договор е подпишан спротивно на изразената волја на македонскиот народ. Македонското име е природно, исконско, свето, библиско и наследено. Ние го наследивме од нашите предци. Секој македонец има и делен дел од името Македонија и македонец запишено во катастрот. Црпнатиот и овој ќуранот и оно стоката и она свињата ги зборувам синонимите за некои политичари, ке се препознаат кои се, може да си го продаваат својот и делен дел од името, но не мојот, не твојот, не на милиони македонци. Јас не го продавам. Јас не го менувам името, што сум го наследил од своите предци. Тоа вековно, свето библиско име е потврдено на 8 септември 90. И прва година, со најголема излезност на референдумот, со најголем процент за, 95,67% се изјаснија за името Македонија. Таа одлука од тој референдум до ден денес не е сменета. Ние имавме референдум 2018 година, и ето тој референдум беше неуспешен. Ке ги подсетам оние што не следат, и тебе и со, дека тогаш прашањето беше дали сте за ЕУ и НАТО со прифаќање на преспанскиот договор. Што кажа македонскиот народ 2018 на 30 септември? Кажа не за ЕУ, кажа не за НАТО, кажа не за преспанскиот договор. Не беше исполнет цензусот, а тоа е дефинирано во уставот и во законот за референдум и други обици на лично изјаснување. Тогаш народот кажа не. Единствен орган кој што е надлежен да каже дали е референдумот успешен или не е Државната изборна комисија. Да, излезе и кажа дека референдумот не е успеен. Тоа значи дека народот кажа не за НАТО, не за ЕУ, не за Европска унија. Сега мене овие измекари во политиката треба да ми кажат на база што, на база на која одлука влегува во НАТО, кога за тоа е потребна одлука на референдум. Не одлука на референдум немаме. Наместо Државната изборна комисија, после неја излезе Црпнатиот и кажа дека множинството тие што излегле гласале за ЕУ, за НАТО. Меѓутоа, тоа е негово толкување, а тоа е негово право. Он може дома да си толкува така. Во оваа држава има устав, има закон и тој треба да се почитува. Затоа сите овие одлуки што се донесени околу преспанскиот договор, бугарскиот договор, Иранска платформа и НАТО се ништовни, не произведуваат правно дејство, бидејќи се спротивно на волјата на македонскиот народ. Друго, и преспанскиот, и договорот за добрососедство се подпишани од неовластени лица. По закон, единствен кој што е надлежен да подпишува меѓународни договори од оваа област е председателот на државата. Тој беше тивко тргнат, суспендиран во правото, тоа се вика мек или тивок државен удар. Едноставно, тргнат една страна, неовластено лице, министерот за надворешни работи го подпиша преспанскиот, а црпнатиот договорот со Бугарија. Меѓутоа, тие се неовластени. Меѓутоа, уставниот суд не реагираше. Епа, ке дојдеме и до уставниот суд, ке дојдеме и до собранието. Сите тие членате едно здружение кое јас го нарекувам просторничко здружение за уривање на уставниот
поредок на државата, кога и тогај ќе си одговара. Не можете вие да ратификувате договор кој што председателот не го подпиша, кој што е спротивен на волјата на македонскиот народ изразена на референдум. Тие одлуки ќе паднат, за жал, Уставниот суд ги чува во фиока. Не смее да ги стави на разгледување, затоа што единствениот можен одговор е поништување на сите тие. И ќе бидат поништени. Тие по правото се сметаат за непостоечки, ништавни, не произведуваат правно дејство во моментот на донесувањето. Уставниот суд само тоа само треба да го констатира. Кога ќе се ја вратиме државата и кога ќе заживе Уставниот суд, и кога ќе почне да го применува уставот и законот, секој си дојде на тоа место. А како преку кого ќе ја вратиме државата кога еве опозицијата вели дека преспанскиот договор е завршена работа? Види сега, опозицијата вели дека е завршена работа, меѓутоа да. Македонскиот народ тоа не го прифаќа. Да, ги гласа, тоа се поединци, ама ги гласа. Па ги гласа за да ги штитат неговите интереси. Меѓутоа, гледате ви, јас правам разлика помеѓу ВМРО и ВМРовското членство и поединци во врвот на таа партија. Правам разлика помеѓу членови на СДС и поединци во врвот на таа политичка партија. Кога и тогај ќе се освестат и членовите на ВМРО, ќе се освестат и членовите на СДС, и ќе мора да седнат на маса и да ги дефинираат македонските црвени линии. Меѓутоа, ние имаме власт која не ги почитува. Изгласваме декларација во собрание, меѓутоа, спротивно на декларацијата изгласана во собранието на Република Македонија, тие ја попишаа преговарачката рамка. Со она што е содржано во преговарачката рамка, практично е брутално погазена декларацијата на македонското собрание во која што децидно се кажа дека зиме идентитет, јазик не се разговара. Тие не можат да бидат предмет на преговори, разговори, договори, меѓународни договори, на никакви протоколи, на никакви преговарачки рамки. Тоа е лично и неотуѓиво право на секој поединец и на секој колективитет. И тоа е срамно за нашите политичари остави. Тоа се јас ги нарекувам заосторници, меѓутоа е странна Европската унија што дозволува такво нешто. Добро, Европската унија, ние велиме дека незините вредности се фашистички вредности. Не се тие, не може тоа, например, се Македонија, за да влези во Европската унија, треба да смени име, идентитет, името на народот да го смени, на државата и така. На јазикот. Јазикот, да го нема. А друга страна, гледате сега што се прави во Украина. Без разлика на војната, чија е кривицата, дали е на Путин или е на Украина, или е Америка, Русија, или Америка, НАТО против Русија, мислам, тоа е посебна тема, не сакам да навлегувам во нејзе. Меѓутоа, зборуваме за демократските вредности на Европската Унија. Преку тие демократски вредности на Европската Унија, Бугарија бара сега да се промени уставот со онај анекс од Франција кој беше пуштен, меѓутоа направен беше во Македонија и во Бугарија. Нема дилеми дека е направен. Меѓутоа треба да се знае дека ова е политика и стратегија на Европската Унија. Нас не парчи, не дели, не брише вавилонската блудница со седиште во Брисел. Тоа треба јасно и гласно. А овие наши соседи, кои што ја спроведуваат таа политика, само се нивни измеќари. Не можат да сватат дека после нас тие ќе дојдат наред. Западната цивилизација е воено-профитерска. Јас без запрестен одеден податок, што неодамна на два медиума го изнесе еден наш голем познавач на меѓународната политика, надворешнополитичкиот коментатор Љубомир Гајдов, кој кажа дека само во Америка, во воено-индустријскиот комплекс, работат 60 милиони работници. Да. Еве, јас не ја познам до тој детаљ меѓународната политика, меѓутоа му верувам на Гајдов, затоа што тој е голем познавач. Таа е бројката, затоа американците војуваат со арапските држави, отворија сега нов фронт ваму, па на други места, затоа инаку ќе
ќе види ситуацијата и ќе ги пропадне. Поентата некако како да ми е загубе. Мене ми беше поентата дека европската блудница наметнува тие работи. Меѓутоа опозицијската партија и председателот велеа дека ние не прифаќаме, ќе собираме подписи, па имаја подписи од небаре ние не разбиравме од нотари, па собираја подписи други за во собранието да има нов референдум, и собираја подписи за пописот на Македонија, и сето тоа на крајот дојде председател Мицкоски да седни на маса со нив. И еве сега последната најава е пак дека ќе се сложи Мицкоски да се прифати, да се отвори уставот. Да се отвори уставот, а ако Европската унија ни гарантира влез, па нормално ќе ни гарантира влез Европската унија, не ти речи не. Ама Ицо, да. како може да бараш гаранција од некој што се досега 100 пати те излажа? Па не знам јас. Како може да прашувам дали знаете што бара Мицковски? Инаку за мене ќе дојдеме до ќе дојдеме до тоа. Значи, како може да се бара гаранција и да се верува на оној што пати што те излажа? Како можеш да бараш гаранција од оној кој не парчеше 1912 на терен, 1913 на маса? Како можеш да бараш гаранција од оној кој фрлаше напалм бомби? Од оној кој што ја донесе Лисабонската декларација и сега ги подржува сите фашизмни и геноцидни барања на нашите соседи? На такви не може да им се верува. Треба да се знае дека во крајна линија, кога ќе завршат преговорите со Европската унија и све да биде окей до 35-тото поглавје, на крај сите членки на Европската унија треба на референдум да одлучат за прием на Македонија во членството на Европската унија. Што мислите, дали Бугарија ќе гласа за влез на Македонија како македонци со македонски јазик, кога знаеме дека постои декларација на бугарскиот парламент од 2019 година, унилатерална оние изјави што ги достави, унилатерална изјава содржана во преговарачката рамка при објаснувачкиот меморандум на бугарската влада и при одлуката на ПАН и дополнителната декларација на бугарскиот парламент при усвојувањето на преговарачката рамка, која кажа ништо од овие документи што сега се носат, се подпишуваат, не може да се смета како признавање на македонски јазик. Бугарите се децидни. Они не можат поинаку да гласаат, освен да стават и тогаш вето, освен ако ние не прифатиме во последниот момент дека нашиот јазик е диалектна норма на бугарскиот јазик, дека сме ние македонците измислица на Тито и коментарната создадени 44-45 година. Тие од тоа не отстапуваат. Само наивен политичар може да бара гаранции и да верува во тие гаранции. Зашто тоа го бара Мицкоски? Мојот одговор е во нешто друго. Од 43-та година, 1943 година, кога дојде темпо, па преку Крајовачката школа инсталирана во македонската политика, која што ги тргна од политичката сцена македонските патриоти како Ченто и Брашнор, па преку инсталациите во научните институции, на сите нивоа, во политиката од 91 година, во политичките партии, кај нас се инсталират, еве гледате каква е денешната состојба, кои се лидери на Балканот, кои се министри на Балканот, све бивши криминалци, уценети со кривични пријави во фиоките. Антикорупцијска комисија, веќе ви дадам сега еден податок, лично го изнесе неодамна председателката на Антикорупцијска комисија. Од 170 кривични пријави, тоа е најовластен орган за поднесување, за гонење на организиран криминал, тоа е криминал на функционери, од 170 кривични пријави само една завршила на суд. Тоа е она за Истнифарис Джемаил. 169 се завршени во фиоките на обвинителите. Што мислите, зошто се чуваат во фиоки? Па за уцени на политичарите и од власта и од опозицијата. Ние, за жал, имаме политичари уценети, погледајте, амнестирани, аболицирани, со куп кривични пријави, со лажни дипломи, со лажни докторати, со лажни документи пред воените органи за избегнување воена обврска. Во 2001 година македонците гинеа на терен,
ние имаме дузина на политичари кои со лажни медицински документи излегува пред војните органи и оценети се со диагноза F91 расстройство во тек. Тоа значи дека ние имаме дузина политичари ментално расстроени или со јазикот на правото непресметливи. Дардан, вратете се на прашањето зошто Мицковски прифаќа сега да седни да преговара за предлогот од и за промена на уставот. Тоа ме интересува. Треба да се видат кривичните пријави против него и неговата партија што се поднесени, што ги има јавно обелоденето и оние што се чуваат во ФИОК, и тогаш ќе стане јасно. Да не заборавиме дека тој има заедно со Ангјушев дузина мини хидроцентрали, дека соработува со власта и продава струјена на државата. Има и некои други кривични пријави. Не би сакал да зборувам за конкретни случаи, ќе си дојдат на видели на тогаш кога им дојде времето. Меѓутоа, јас не знам политичар што не е уценен од западната блудница. Тоа е политика на Западот. Гледате цел Балкан. Добро, бивши криминалци осудени. Нашата политика, знаеме ние соседните држави, знаеме ние Берлинскиот конгрес 1878, знаеме Сан-Стефанска Бугарија, знаеме Букурешки договор, договорите во Јалта. Што прават Левица, што прави Мицковски да се спречи отворањето на, кога се знае сега, албанците бараат да влезат во уставот како равноправен народ и со равноправен јазик. И да направат федерација. Ама тоа сакам да... За да можат легално да се одвоја. Не го гледа тоа. Е, како може да не го гледа? Тоа е да си след ке го види, што да би он се гледа. Тоа е, федерацијата е сојузна држави, сојузна суверени држави. Ти имат полно право, по правото на самоопределување, до оцепување, да се издвојат во посебна држава и да ти го остават само источниот дел. Меѓутоа, не верувам дека ќе го остават само источниот дел, затоа што до сега учат дека се потомци на Илирите, а од сега во учебникот за седмо одделение е влезено дека тие се потомци на Илирите и Тракијците. Па бугарите треба да се замислат до каде идат амбициите на албанците. Треба да се знае дека сојузник на блудницата и Вујко Сем не се нити србите, не се нити бугарите, не се ниту грците, тука албанците, и тоа албанците на Балканот. Албанците во Македонија, Црна Гора, Косово, Грција. Молам потренија камерата, главата веќе не ти се гледа. Извини. Мислам дека е сега добро. Кога тоа значи дека амбициите на албанците се до Црното море. Тоа е дел од големиот судир на западната и источната цивилизација. Делдовите од плановите збришење на славјанската раса, која е збришена од Британски острови, од Франција, Италија, Швајцарија, Германија, од Крит, од Пелапонес, од Мала Азија, зега сме ние наред. Само треба нашиве соседи да се запрашат кој од них после ќе дојде наред. Албанците си го бараат своето. Меѓутоа, Мицковски не смее да подлегне на такво нешто. Јас неколку пати го повикував. Не да седи во парламентот, него да го напушти, да ги врати мандатите, безусловно, и да го изнесе народот пред собрание, 24 сата и пред собрание и пред влада, се додека ова ненародна власт го напушти парламентот, ја напушти владата и да дојде, да дојдат нови избори на кои што ќе си дојде народна власт. Меѓутоа, за жал, ние имаме уценети политичари. Поентата ми беше да ти кажам дека и во власта, и во опозицијата, во воровите на двете најголеми македонски партии, ние имаме уценети политичари кои влечат назад. Тие се во коалиција. Погледайте што направива. Исти програмски цели, исти методи на владење, исти ментори, исти извори на финансирање. Едни лажат, други лажат, едни крадат, други крадат. Заедно го подпиша рамковниот договор, заедно ја подпиша 95-та година она спогодба времена со Грција. Заедно Пржинска влада, заедно специјално обвинителство, еве сега заедно пописот го истуркаа незаконски, спротивно на прописите на Обединетите нации и Евростат. Наместо резиденти се припишуваат државјанства. И тоа еден човек можеше цело мало и пола село
да го попише. Тоа го овозможи законот за попис и посебно методологијата за попис. Ако се сеќавате во собрание, опозицијата имаше 3000 амандмани, можеше до безвез да го влече. За само 2,5 месеци одлагање, тие прифатија да ги повлечат амандманите, пошто дојде нов предлог, нов датум за попис, но сега со европска заменца па не можеа да го блокираат. И на крај го аминува и го третира како победа. А што се случи? Со тој попис државјанство албанците штанца како сакаат. Исчезнаат преку 90.000 матични броеви. Каде завршиле тие, зашо се злоупотребува? Обвинителството да се требеше... А каде се тие 90.000 кои бараја? Епа, тоа и јас прашувам, Ицо, тоа и ти прашуваш, а обвинителството молчи. Тоа треба да открие. Тоа треба полицијата да открие. Од таму исчезна. Тие наместо тоа штанцуваат Дардан државјанство на криминалци од цел свет. Дардан, и тоа сега повторно по камерата ќе те молам. И сега покрај тие 90.000 и со пописот има околу 200.000 кои се од странство и сега за од буџетот ќе користат, ќе се вработуваат 31-32% албанци, што е спротивно на сите меѓународни закони. Епа, тоа ние им го возможивме со тој предавнички чин, со прифаќање на таквиот попис, таквиот закон и таквата методологија, според кој се попишува државјанство. Албанците се организира, сите албански министри се од албански од ДУИ се растрча по цела Европа да организираат албанците да се попишат, а ние се организиравме да ги наговараме македонците да го бојкотираат пописот, за да не даеме легитимитет на Северна. Па 7% македонци во Македонија не се попиша, а во диаспората, внимавајте сега, 98%, негде 97-98% од албанците се попиша, што се во диаспората, тоа се нерезиденти, според кои според меѓународните пописи никако не смеат да бидат попишени, ја влегува во пописот, а ние македонците кои не има во диаспората, негде преку 1.800.000, се 99% не се попиша. Ни 1% не се попиша. Многумина од нив немаат ни државјанство. Нашата држава, нашата влада стави бариери за добивање на македонски државјанство, издавање на македонци. Сами си го копаме гробот. Наредниот попис на маса ќе ни ја земат државата. Ако останат овие прописи и ако не се урне оваа ненародна власт. Еве сега го гледаме налетот на албанците. Прво беше на грците, сега молчат грците. Еве збор два да кажеш, сакам да ве запрашам околу отворањето на клубовите, бугарските клубови, нацистички, фасистички клубови во Битола и во Охрид, па и на царот Фердинанд во... Тоа е во најава. Да, во Гевгелија, во Богданци ќе види таму. Додека македонците со сите сили се бореа да издействуваат отворање на еден клуб и тоа усе уште потврдија вчера дека ќе се отвори, да. Но меѓутоа, каде е реципроцитетот на малцинствата да имаат македонците право како што имаат бугарите во Македонија и како што имаат бугарите во Албанија? И како може бугарите во Албанија да имаат малцинство преку државите Србија, Македонија и Грција? Па да има тие таму малцинство. Што тоа значи? Што кажува тоа? Епа, повторно доаѓа до израз синдромот на самоништувањето и инсталираните власти, не народ, криминалци инсталирани од Запад. Сами ние во договорот за добрососедство и во преспадскиот договор се откажавме од македонското малцинство. Кажавме дека подпишавме понижувачки договор меѓу Хеленската република и втората страна. Значи, ние сме безимени во договорот со Грција. Се откажавме од македонците. Да, македонците јужно од Гевгелија ги прогласивме за антички македонци, а ние словени дојденци од Калта на Закарпатските мочуришта. Па додавме до еден абсурд, тројца браќа, раселени 48-та после народно-ослободителната војна во Грција, јас не ја велам граѓанска, тоа е народно-ослободителна, се раселија по цела Европа. Имаше еден брат што останал во Грција, тој е грк,
потомок на античките македонци, другиот брат во Македонија, тој е сега словен, а третиот во Бугарија, тој е сега бугар. Тоа Европа го дозволи, не нашите соседи. Тоа е идиотизам. Тоа е геноциден проект. Кога и тога оваа европска цивилизација, тоа што го чини пред Македонија, ќе треба да се срами. Раселовиот суд, 85-та година, донесе пресуда во Германија дека најголемиот геноцид во 20-тиот век е извршен во македонците. И нашите соседи молчат. Нашите политичари овде молчат. Европската унија молчи. Она што мене најмногу ме закрижува, што првпат во историјата, со отварањето на овие клубови, ние станавме профашистичка земја. Ванчо Михајлов е 7 пати осуден на смрт, еднаш на доживотна казна. Тој е злосторник, човек, творец на платформата за уништење на македонската нација, децидно запишена во неговата книга «Македонија Швейцарија на Балканите». Цар Борис е воен злосторник. Дардан, ќе те молам камерата. Дардан, камерата ќе те молам. Се заборавам, извини. Знам, ама не се гледаш, веќе празно, останува само таванот го гледам. Извини. Ајде сега. Види сега. Ние станавме профашистичка земја. Сите, целиот бугарски врв, кој што беше на власт 41-та до 44-та, после војната се осуени како воени злосторници, соработник на Хитлер и Мусолини. Тие 90-те години ги рехабилитира. Значи, тие од тогаш се подкодуваат за ова. За нив царот Борис, германец, инако, овој Белев, Габровски, Филев, Филов, уствари, премиерот на бугарската влада, за кој што беа осуден како воен злосторник, се рехабилитиран. Тие за нив се сега херои, жртви на комунизмот. Гледајте што е. И сега овде ни велат нашите најславни ликови, македонците во Македонија ги сквернала. Не дозволуваат отварање на такви клубови. А кој е за тоа виновен? Ја го слушам еден министер, го викам Тупи Панче, кој што не можеме да се вратиме ретроактивно да ги укинување и прашање како ќе да биде тој нов закон и дали според некој ќе може да ги укинеме овие клубови. Па нас не ни треба бе, Ицо, нов закон за регистрирање на здружение на граѓани. Ние имаме устав во кој што е забрането оширење на версна, расна и било каква друга дискриминација. Имаме кривичен закон, член 407, а во кој е децидно кажање дека не сме да се слават и промовираат криминалци, злосторници, особено воени злосторници, кои што ги повредуваат чувствата на граѓаните на Македонија, посебно на евреите. Не само евреи, во Втората светска војна загина и многу македонци. Тие велат дека цар Борис не ги депортирал евреите. Дали сте на исто становиште со бугарските власти? Види сега, јас имав една средба и емисија со тогашниот председател на Еврејската заедница Виктор Мизрахи, покаен за жал, кој ми даде стотици документи, а ги има и во музеот на Холокаустот во Скопје. Секој може да ги дојде и да ги види. Да го види договор за заштита на нацијата, подпишан од царот Борис, уште пред да влезат во сојуз со Германија. Законот за еднократен данок, по кој што се му земаат сите права на евреите и сиот имат. Може да видат наредбата за окупација на Македонија, може да ги видат документите за депортација, може да го видат договорот заклучен со Германија за депортацијата на евреите и за која цена ги депортирале док е Германија. Се сеќаваш на датумот и годината, Дардан? Тие се 11. март 43. година, собрани се во Скопскиот монопол. Имам изворни сведоштва од моите родители, мојот дедо и мојот баба. Татко ми мене ми кажува, не треба друг да ми кажува, кога идевме да им фрлиме вода или храна во Мрополот, бугарската војска и полиција со бајонети не бркаше. Тие беа држани без вода и без леп. И старци, и старици, и деца од 2 години, 3 години беа носени и ликвидирани. Преку 1500 деца, малолетни се однесени во Треблинка и сите до еден ликвидирани во тој страотен логор на
на смртта. Сведошвата на Виктор Мизерхија никогаш нема да ги забора. Документите ги имав во рака сите и ги презентирав доека работав за телевизија Сонце. Мислам дека таа беше на пред две години или не, пред 4 години беше објавена од телевизија Сонце. Сите тие сведоштва постојат. Не може цар Борис да се рехабилитира. 7144 од Македонија и до 11000 од Тракија. Премногу беше близко Црвената армија, инако ќе ги депортира и нивните евреи од Бугарија. Кого тие лажат? Ене ги фотографии има во музеот. Со државни бугарски железници се депортирани. Кој ги депортираше? Татко ми не ги депортираше. Па тие, тоа е тоа. Да, тие велат дека не бил ни фашист, туку ете така морал да подпиши како што бил хуманитарец. Хуманитарец што пратил во смрт 11.000 евреи од Македонија и Тракија. Ајде. Тоа ли е хуманитарец? Да, јасно, убаво објаснавте. Ајде збор два околу реципроцитетот за малцинствата со Бугарија и Македонија. Ние... Епа, малцинствата, па, ако ние да е наша власт на место, еве ја да сум на власт, прво што ќе го поставам е прашањето за почитување на суверенитетот и принципите на еднаквост и на равноправност. За жал, ние се откажавме од собствениот суверенитет, се откажавме од македонците во Беломорска и во Пиринска Македонија. Тие, ние не смееме да се грижиме за нив. Ние можеме да се грижиме само за државјаните на Македонија. Меѓутоа, тие за наши браќа, македонци, првите пописи после Втората светска војна, близу 200.000 македонци ги имаше на пописот во Пиринска Македонија. Тие сега имаат 14 правосилни пресуди на Меѓународниот суд од Страсбург. Ние како држава, во Советот на Европа сме членки, каде што има 45 други земји. Ние сме должни да го поставуваме прашањето за справедувањето на одлуките на судот за човекови права во Страсбург. Меѓутоа, ние молчиме. Реципроцитет не бараме. Ако ние го побараме реципроцитет, ја да сум глас, прво што ќе го поставам прашањето на реципроцитет, нема проблем. Признајте ги македонците, македонското малцинство. Меѓутоа, ако тие тоа го сторат, сите овие проблеми ќе исчезнат. Ке нема веќе бугарите што да бара. Ако ги признаат македонците, веќе ке немаат основ за ставање на вето. А тоа не е нивната крајна цел. Нивната крајна цел да ги слепо да ги извршат како добри измекари од луките на Вавилонската блудница. Македонизмот, македонското минато, историско, културно, наследство смета на блудницата. Меѓутоа, за тоа треба една посебна емисија. Да. Не може да се каже во 3 минути, за тоа треба цела една емисија да се каже за причините и мотивите зошто Вавилонската блудница така настоива повеќе од 100 години да не избрише од етничката карта на народите, на нациите. Ова е геноциден проект. Да, тоа е решено со Берлинскиот конгрес и тие се држат за одлуките на Берлинскиот конгрес. Ме интересира следното и да завршиме со ова, ќе ве молам. Бидејќи помина повеќе времето од кога што планиравме. Зошто Бугарија не бара македонци од Грција во Егејскиот дел на Македонија? 51% од македонците се во Грција, во Егејска Македонија. Па тоа е потврда на она што јас досега го зборував, дека ова е проект на Вавилонската блудница. Секој од нашите соседи, грците и бугарите си имаат своја агенда и своја задача што треба да ја спроведат. Грците не омегива во границите на денешна Република Македонија. И можеме да си ги бараме само правата тука, не смееме да загрижиме за македонците во Бугарија. Бугарите пак не омегија временски. Од 7 век до 44-та тоа е бугарска историја и ние тоа мора сами да се избришеме. Значи си ја избришавме историјата до 7 век и ја препуштивме на грците. Да. Сега временски така. Од 7 до 44-та ме препуштиме на бугарите и ние да станеме една аморфна маса
која што дошла некогаш од зад Карпатите, го узурпирало името Македонија и македонци. И сега треба да се одбереме нов идентитет. Треба да признаеме до 44-та сме биле бугари. Дошла ли некоја маса народи од зад Карпатите? Имали некои податоци, некој град антички во кај Карпатите? Таму има градови, нема дилеми. Тоа само може да не лажат дека нема и дека биле диви. Цивилизацијата е открит до Балтикот едната иста, Пелазгиска, Венецка до 6 век, во 6 век од една шишезмет кога се носи пресечени Венетите, ама открит до Балтик се појавуваат Словени. Нема погроми, нема асимилации, нема катаклизми, ги снемува Венетите и Пелазгите, се појавуваат Словените. Тоа е западната германско-нордиска школа. Јас пред три телевизии сум изявил јавно, дајте ми еден доказ за доселување на Словени од зад Карпати во 7 век, за да се пополни цел Балкан, треба милионска популација. Такво нешто нема. Ако ми дадете еден доказ од средновековните автори, толку има записи за Македонија, дури се знае принцезите и принцовите кои број чевли носеле, а нема ни еден податок за доселување на Словени. Елам, дайте ми еден доказ, ке се замозапалам на камени мост пред камери. Ако не можете да ми дадете доказ за доселување, дайте ми еден антички автор, кој што пишува за етногенезата на жителите на овие простори, а да не спомна Словени под името Венети или Пелазги, затоа што тоа се синоними, во науката е расчистено. Јас па повторно ке се запалам. Ниеден, нити од МАНО, нити од Институт за национална историја, нити од катедрите за антички средновековна, не ми понуди доказ. Единствен доказ е книгата «Чудата на светите Димитрија Солунски», која што ако се открија лагите во неа, која ја видовме на виделина, се криеше, само за одбрани луѓе беше достапна, се чуваше под ключ, сватихме дека во та наместо најголем доказ за доселување Словени се претвори во најголем доказ за автохтоноста на словените на овие простори. Затоа што во таа книга, од почеток на седмиот и на овие простори, и затоа митрополитот Јован Солунски, која пишувал таа книга во почеток на 7 век, вели Солун е пред граѓанска војна. Солун не го напаѓа Словени од зад Карпати, него местните автохтони жители. Тоа децидно го запишал и Прокопиј Кесарински, хроничарот на Јустин и Јустинијан, кој вели дека дошле на власт со помош на партијата на сините, што тој ја изназначува со Венетите. А Венетите уште Херодот запишал дека се Словени во книга 1, 196 глава. Според тоа, ние сме нема антички автор кој не спомнува Венеци, од Страмон, Јустин, Хомер, од Тит, Ливи, од Еврипид, од Есхил, од кој не. Тие се тука, никаде, од никаде не дошле. Сите докази, Петар Поповски, професор доктор Петар Поповски, еден од нашите доајени на историјата, има преку 20.000 страници и материјал, од кој има посебна една книга «Луката на европската цивилизација која кради историјата». Таму стотици документи вади дека преселбите се од југ према север и северозапад. Во московските анали на Јеремија Русо од 7 век, децидно, тој е дека се они потомци на македонците, дека нивниот јазик е македонски. Логично, јас често пати ги поставам овие прашања. Тоа е борба против цивилизацијата германска и македонската цивилизација. Античкото време на Македонија се знае во Македонија, потоа нели се појавува апостол Павле, па оди нагоре кон север, потоа Јустинијана прима со правото, нели? Така е. А тие пишуваат за римско право, потоа писменоста оди нагоре од со Свети Кирил и Методија на север. Значи се што потоа Свети Климент и Наум Охридски, таа милионска цивилизација потекнува од Македонија и сето тоа води нагоре, нели? Логично ама е. Ама гледе сега, ние прифативме 24 мај и сега пова што го прифати нашава влада ненародна, 24 мај ден на бугарската писменост,
цивилизација и култура. Тие го писменници од Стајманскија. Јас јавно прашав да ми кажат нашиот Ѓоргиев и неговата тајфа слепци од историската комисија да ми кажат кога Кирил и Методи биле во Бугарија. По чиј налог ја создадоа глаголицата? По чиј налог ги преведуваат црковните книги? Кога Солун бил бугарски? Тикоа никогаш не влегле во Бугарија. Не знаеле еден збор бугарски. Бугарскиот јазик, ја ке цитирам пет бугарски истории во кои што тврдат дека нивниот јазик е турко-монголски. Јас на некој медиум ми пуштав бугарски песни, оригинални, еден збор не може да разбере. Извадив текстови оригинални на оригиналниот бугарски јазик што го донесува со Аспарух на начело. Ни еден збор, ни еден бугарин не може да разбере. Тие сами кажуваат кога дошле, дали името Бугарија и Бугари, а го зеле словенскиот јазик, но не кажуваат кој словенски јазик. Ако кажат, треба да кажат дека денес зборуваат тие македонски, а не ние бугарски. Земете Вебстер енциклопедијата до 70 година се учише дека сите словенски јазици се третираат во групата македонски јазик. Ако ги земете Киндер и Хилгеман, најголемите германски лингвисти, кои што напиша Атлас на светската историја, запиша дека до 19 век сите словенски јазици се водат во група македонски јазики, дека во 19 век од македонскиот јазик се двојат рускиот, полскиот, чешкиот, српскиот, бугарскиот и така натака. Кого лажат? Тие зборуваат денес македонци, турко-монголскиот никој не го знае, освен оние во североисточна Бугарија, кој што си дојдаа 681 година на чело со Аспарух и таму ги најдоа на првиот попис 1880. Од 95 до 97% поопштени само во североисточна Бугарија и се декларираа како стари бугари со турко-монголски јазик. Добро, се ова денес што... Да, ајде да го завршиме интервјуто повторно со отворањето на Уставот на Македонија. Ќе се отвори ли Уставот за да се докусури Македонија, да се докрајчи? Ќе подпишат ли ВМРО ДПМН, што толку се одеа на нотари, па се колнеја, дека нема да ги, ниту еден нема да подпиши, па не го прифаќаат, па вчера слушнав дека со живот ќе бранеле, не знам со што. Ами така ли се брани македонизмот? Со коленичење? Тоа, ако тие го отворат сега Уставот, тие ќе бидат соучесници во злосторот. Уставот треба да се отвори во некое друго време, кога геополитичките прилики ќе се сменат, кога Европската Унија ќе го смени овој ригиден став и профашистички према Македонија и према македонците. Тогаш кога бугарите ќе ги внесат македонците во својот устав. А за албанците, ние ни по која цена не смееме да дозволиме федерализација. Значи, создавањето на федерацијата е сојуз на држави и то им го даваме правото кога ќе посакаат легално да расцепат, да се одвојат и да направат своја трета албанска држава или да се припојат кон некоја од постоечките. Тоа е најпогубното нешто што му е. Мицковски не смее да помисли на такво нешто. Тој треба да бега од тоа како ѓавол од крст. Од темјан. Тоа е главот од крст и од темјан. Ѓавол бега и од крстот и од темјанот. Се знае и зашто. Меѓутоа, дали тој ќе може? Зошто? Ние мора македонците да ги откриеме причините зошто тој ова го прави. Именува старовите, ќе ми простат оние што не следат да го спуштам малце нивото на емисијата, ги менува ставовите како долна облека. Како може тој сега? Како жените чорапи. Тоа вчера тврдеше ни по која цена ни еден правдиник нема да гласа за промена на уставот. Сега дај да го менјаме уставот со гаранции. Какви гаранции? Од лажговци гаранции? Од оние кои што имаат геноцидни ставови кон Македонија и македонците? Тоа е утопија. Тоа е велепредавство, рамно на велепредавство. Ние нема што да разговараме. Албанците си имаат своја држава. И ги имаат сите право дека. Ако нешто, нека кажат што имаат во друга држава, ако немаат во Македонија. Не постои држава која што им дава
на малцинските групи, на етничките зенци, поголеми права, отколку што тоа го чини македонци на другите етнички заедници. Добро. Тие треба да се задоволни за тоа. Тие не треба да се учесници во злосорот. Утре треба заедно да живееме повторно. Што мислат тие? Утре кога ќе се променат и остатичките интереси? Се закрвија со србите, се закрвија со црногорците, се закрвија со грците, со нас. Како мислат утре да живееме? Подкренија камерата, подкренија камерата да ви кажам, ете така, дека стигнавме до крајот на ова емисија. Ви благодарам многу што одговоривте на сите прашања, што ја запознавме македонската јавност овде во Австралија, па и пошироко, веројатно и бугарите ќе не видат преку YouTube. И се надевам дека заедно и со Клетников и некои други ќе се собериме, ќе направиме една поширока емисија. Благодарам на честа што ми ја укажете и нека да ми простите вие, но и оние што не следат, за моето емотивно излагање. Јас на овие теми сум голем емотивец. Болката ја имам во душата затоа што се работи, ова што се работи према Македонија и македонците е идентитетски геноцид, пострашен од физичкиот. Јас кога би бирал, побрзо би отправил физички некој да ме ликвидира, него идентитетски, што е умирање на рат, секој ден да стануваш и да легнуваш со болка во душата. Ви благодарам уште еднаш на честа што ми укажавте. Ви благодарам на вас. Чест ми беше и навистина задоволен сум од оваа емисија. Верувам дека и натаму ќе направиме неколку емисии. До гледање. Се надевам дека и го задржавме вниманието на... Апсолутно, апсолутно. Ви благодарам многу, до слушање. Исто.